Брзањето за реализирање на договорот Ковачевски и Таравари, за примирот да ќаре неколку пратеници плюс, ја стави Македонија во административен вакуум простор. Министерства без министри, предпријатија без директори, а штетата ја трпат обичните граѓани. Министерството за правда моментално нема ниту министер, ниту пак заменик. Евробрзницата пропадна, оти никој подпис не стави. Професорката Ана Павловска-Данева за Алфа објаснува како сето ова можеше да биде избегнато, односно, која е законската процедура за излез од ваква ситуација. Во случај на разрешување или усвојување оставка на министер согласно Законот за административни службеници, престанува и мандатот на државниот секретар. Конкретно, во Министерството за правда моментално нема ниту едно одговорно лице, односно функционер, ниту министер, заменик министер, ни државен секретар. Оттука потребно е владата како непосредно повисок орган да донесе одлука со која ќе овласти лице, на пример председателот на влада, да извршува одредени, не мора сите, надлежности кои му припаѓаат на министерот, а кои се од суштинско значење за работата на министерството со цел да не се блокира целосно работата на тоа министерство. Сега се наоѓаме во уште една ситуација, каде што е потребен подпис од Министерството за правда за затворање на бугарските клубови, чии имиња не се променија, иако имаа рок за тоа. Законски тие треба да бидат затворени, но подпис треба да стави Министерот за правда, а министер нема. И професорот Давидковски на линија со Данева, со одлука на владата, премиерот може да ја превземе таа одговорност. Он дал оставка, потврдена му оставката, он е веќе обичен граѓанин. Овој колега во мој веќе е направен факултет, се држи настава, нема никакви ингеренции, не смее. Или премиерот да се овласти да оној, или новиот министер да земе по право на надзор, да земе да бара поништување на уписот на бугарските здружени. Владата кого ќе овласти по правило премиерот, ако владата го овласти, премиерот по право на надзор ќе бара поништување на овие на уписите. Побаравме одговор од влада, зошто досега не е поставено лице кое ќе раководи со Министерството за правда. Но одговор до овие вести не добивме. Ова не е прв случај каде министер дава оставка и неговото место останува празно. Во владењето на поранешниот премиер Заев се случи речиси иста ситуација, каде оставка даде министерката за финансии, а тој ги презеде незините ингеренции. Останува отворено прашањето, дали Ковачевски ќе ја превземе одговорноста да ги затвори бугарските клубови, или за да се додвори на Софија, министерството уште ќе остане во вакуум простор.